Не, ти викам, ја ваков проблем у живот не сум имал. Ова е, сега, кокошката е моја, ја ги несе јајцата на комшијата дворот. И сега он ми вика мене, моите јајца негови биле, а кокошката моја. Нема логика. Ва, мојата па наивна жента, она ги купуе јајца, нашите јајца, значи, моите јајца, она ги купуе од него. По 50 денари зима. И јас со тие пари, фактички, со моите пари просто купувам, а ранам кокошката, она па изнесе јајцата кај него у дворот, и он па вика, моите јајца негови биле. И затоа му викам, ако више ми зимаш јајцата, земи и кокошката. 260 денара. Пре, колку ќе го заебавам? 300 му викам, не ќе да дае. Е, не бива така, јас ќе идам, ќе си питам ки докторот тука, ќе видам проценка ќе направиме, колку е каталошка вредност, толку. Оти јас, ова ми е мене мај 97 година. Ме разбираш? И јас сум и прв газда. Не може он така да ме третира мене. Шо направи? Докторе! Пиштолдов будале и фише ципет. И зајко се заколнал кај дрвото со зајачки збор. Ловец штом ке видам, ке му пукнав чело еден куршум врел. Меѓутоа кај дрвото старо слушнал едно аф, аф, пиштолот го фрлил и избегал од страв. Ама ти, зајко, де си таков? Ти си зајко кукурајко, мустаци, накривил џамадан, токму младожења. Ете така, ке му пеете на сабајле навечер, на сабајле навечер, следната недела уште две-три вака психотерапија и ќе биде као нов, ќе се раскецате, има да имате фамилија, ајде, ајде, оди тамо, нека влезе, ајде. Следниот ве молам. Во што е проблемот? Докторе, нешто ми израсна на гезот.